Ова 53-то издание на фестивалот Војдан Чернодрински, кој се отвара на 8 јуни и трае до 15 јуни. 15 е денот, се игра претстава во чест на наградените. Ќе имате можност да видите 12 претстави во официјалната конкуренција и пет претстави во придружната програма. Као што исто ќе има две многу интересни трибини. Едната е за критиката, зошто ја нема или ја има малку, а другата е за употребливоста и колку се искористени драматурзите во сите театри во Македонија. Се надевам дека, мислам, веќе знам дека се речиси исполнети сите претстави, нема билети за претставите, што ми е многу мило, затоа што Прилеп има една фантастична публика која многу сака да гледа театар, која знае да гледа театар и се надевам најискрено дека ќе уживаат за цело време на траењето на фестивалот. Театарот е нешто кој постои со векови и се надевам ќе обстои и следните векови кои следат. Секогаш се менува, расте, има нови енергии, нови актери и стари актери. И таа една енергија што постои на сцената, таа жива енергија, заради која публиката и понатаму доаѓа во театар, е нешто што е фасцинантно и фантастично и тоа е тоа што го одржува театарот. На овој 53-ти по ред фестивал ќе видиме многу интересни претстави со познати актери, со некои нови актери и со некои нови енергии.